Добар ден. Мислам дека можеме да почнеме. Оние кои што ќе дојдат подоцна ќе ни се приклучат, можеби само за наздравувањето ќе дојдат. Но во секој случај би сакала во името на НВО Инфоцентарот и на Фондацијата Отворено општество Македонија да ви пожелам добре дојде и да ви се заблагодарам што сте денеска тука со нас заедно да го промовираме овој водич и да на некој начин да одбележиме 10 годишнината од постоењето на НВО Инфоцентарот. Оваа промоција, како што реков, представува одбележување на 10 годишнината и само би сакала накратко да се навратам наназад, односно нема многу да зборувам за НВО Инфоцентарот и она што во изминативе 10 години сме го правеле и го правиме и слично. Туку сакав само да се присетам на тоа пред 10 години кога НВО Инфоцентарот стартуваше како адхок иницијатива, односно неговите заеднички подсетоци со многу невладини организации беа за време на изборите 2002 година во Кафулето Менада и потоа една година подоцна се институционализиравме и атмосферата беше сосема поинаква во општеството. На тоа се сеќавам и на таа една позитивна енергија која што постоеше и вербата дека во Македонија демократијата, односно процесот на демократизација ќе се одвива, ќе продолжи да се одвива, дека европската иднина не е недостижна, дека битно е видливоста и влијанието на граѓанскиот сектор да се засили, дека тука можеме да дадеме наш придонес. Општествените и политичките процеси не беа, никогаш и не биле идеални во Македонија, но тогаш верувавме дека сепак се одвиваат во вистинската насока. Сега 10 години подоцна работите изгледаат сосема спротивно. Атмосферата во општеството е депримирачка, со исплашени и замолчани граѓани. Европската иднина не е целосно заматена, човековите слободи и права на секој чекор се загрозени, слободата на изразување и слободата на медиумите се под постојан удар на актуелната власт. Односно, сите општествени и политички процеси ја напуштаат или ја напуштиле демократската рамка, како да ја напуштаат Македонија. Токму затоа овој наш јубилеј не е повод за забава и за журка, туку за уште едно потсетување за нужноста да се биде и да се остане активен и упорен во борбата за демократија и слобода. Тоа е наша определба и така ќе остане и во наредниот период. За нас од НВО Инфоцентарот морам да кажам дека овој јубилеј е уште потажен, затоа што пред 4 месеци изгасна животот на еден од нашите основачи, соборци, партнери и поддржувачи, еден голем и храбар борец за слободата на изразување и демократијата Роберто Беличанец. Празнината што тој остави е огромна и неговиот аманет пак сметаме дека е уште поголем, а тоа е борбата за слобода и за демократија. Затоа НВО Инфоцентарот ќе остане посветен на борбата за демократија и слободата на изразување. И оваа книга, поточно овој водич што денеска го промовираме и што сите вие ќе имате можност да го прочитате или едноставно да видите, да споредувате нашата реалност со она што е таму и да ја препознавате и да ја надградувате исто така во смисла, претпоставам дека од тука можат од нашето секојдневие да излезат многу други водичи и книги кои што ќе представуваат пример за она што ни се случува, односно дека пропагандата, манипулацијата, спиновите се дел од нашето секојдневие, дека граѓаните се заслепени од сето тоа, дека ние тоа го добиваме како секојдневна доза и токму затоа ја сметаме и ние препознаваме потребата од тоа дека треба да ја зголемиме медиумската писменост кај граѓаните, треба постојано да се бориме за препознавање, демистификација и обелоденување на пропагандата и манипулацијата. И токму затоа во суштина овој водич го гледаме придонес во таа насока. Тој пред се ќе се користи за едукативни цели, но исто така и за сите оние кои што сакаат да се занимаваат со ова, да се информираат и слично. Пред да му дадам збор на нашиот денешен промотор, новинарот, колегата Сашо и соборецот Сашо Ордановски, би сакала само неколку работи да кажам за самиот водич на мислителот за логички грешки. Значи, автори се Ричард Пол Линда и Линда Елдер, тие се од Фондацијата за критичко мислење на Соединетите Американски држави. Добивме дозвола и согласност да ја преведеме на македонски јазик. За преводот се погрижи Гордана Стошич. Јазична редакција е на Ема Марковска Милчин. Тиражот е во 500
50 примероци, веќе е доставена до сите библиотеки во Македонија. Ќе биде достапна, значи, за сите кои што се заинтересирани да добијат, граѓанските организации, граѓаните, ќе биде достапни во електронска форма, така што ќе гледаме што е можно поширок круг на луѓе и обични граѓани да стигнат до неа, секако доколку се заинтересирани. И да не должам многу, да му дадам збор на Саша Одановски. Повели, Саша. Благодарам, Билјана. Да искористам прилика да ви честитам 10 годишнина и да кажам дека навистина многу корисна иницијатива покрена пред 10 години и знам дека ние барем особено од транспарентност сме ги користеле вашите услуги секогаш кога сме можели, затоа сме ви благодарни. Второто нешто што сакам да го кажам е да не забораваме дека Кежаровски е се уште во затвор и дека никој од нас не треба да пропушта прилика да тоа јавно го кажува, да искажува протест и да потсетиме оваа власт дека во Македонија во 2014 година, а колегата Кежаровски неговиот случај се експлицитен пример за тоа, има политички затвореници. И такви држави во светот има многу малку, а ние сме единствените кои што имаме новинари во затвор за тоа што го пишувале во цела Европа. И сакам тоа да го уште еднаш да го истакнам. Слушайте, инаку за ова што денеска ќе го разговараме, вие сте реално overqualified публика. Барем добар дел од вас ова се што ќе имате можност да го прочитате во ова книвче и она што денеска ќе го поразговараме, го знаете, го практикувате, го практикуваме. Свесни сте за овој тип на манипулации на кои што авторите предупредуваат, но ред е да промовираме книгата, па потоа и да поразговараме, секогаш предпоставам ќе има нешто и ново да се чуе. Инаку овој Ричард Пол и неговата колешка Елдер се практично основоположниците на критичкото размислување во Америка и тоа на еден типичен американски начин, на еден how-to начин. Пред 20-30 години влегува во таа област, направија, они имаат заедно издадено сигурно едно, што ја знам, 3-40 книги, прирачници и така натаму, развиваат центри низ цела Америка, бидејќи во суштина нивната теорија е дека критичкото мислење е нешто што се учи. Дека човек не се раѓа со моќ за критичко мислење. Па бидејќи се учи, тогаш треба да се направат методологии, модели, модули и така натаму преку кои тоа ќе се учи. Јас имам едно клипче кое сакам да ви го пуштам, се извинувам, 3 минутно е на англиски јазик, но мислам дека сите овдека помалку или повеќе разбираат проблематиката, така што мислам дека ќе ви биде занимливо да го погледате тоа, само треба да го активираме. Па потоа ќе поразговараме малце повеќе за The Critical Thinking video series from procon.org. Critical Thinking Explained. What is critical thinking? And how does it lead to greater citizen involvement? We think critically every single day, without even thinking about it. When we buy a tomato, does it look ripe? Does it have any blemishes? Was it grown locally? Is it organic? Is organic food better for me? Or when we decide which movie to see? Who directed it? Who are the actors? Is it in 3D? What do my friends say? Do my friends' opinions matter to me? But when it comes to the most important and controversial issues in our society, such as healthcare, illegal immigration, the death penalty, climate change, whom to vote for, and many others, we often find it too difficult or time-consuming to really think critically about them. And that's a big problem for all of us. We face a constant barrage of inaccurate, misleading, and biased news and information which prevents many people from thinking critically and making informed decisions. A critical thinker can begin to clear away the confusion simply by questioning statements and assumptions. Who said that? Is that source reliable? Do you have data supporting that claim? Has that been scientifically proven? Are you qualified to speak on this topic? And do you have a personal stake in the issue? Discussions and debates can promote critical thinking, and that produces more involved citizens. Research has shown that students who regularly take part in class discussions are more likely to vote in later life, follow political news, be interested in the political process, and have confidence in their ability to influence public policy.
A survey of more than 1,000 people aged 15 to 25 found that young people who debated issues in class were more likely to sign a written petition, walk, run or ride for charity, and attend a community meeting. Critical thinking. It helps to clear away confusion, encourages citizen involvement, and leads to a stronger democracy. Procon.org shows you topics from every angle, so you can think critically about the issues and make informed decisions about where you stand. www.procon.org, promoting critical thinking, education and informed citizenship. Мислам дека нема подобар начин да се ова објасни од ова кратко филмче. Јас сепак ќе ви се осврнам на неколку елементи околу тоа што значи критичкото мислење и што тоа подразбира. Сето тоа ние, знаете како, човечкиот мозок има потреба да се самозалажува. Луѓето кога размислуваат од што произлегуваат нивните делувања, во принцип тоа го прават на начин за да си ја заштитат својата општествена позиција. Значи, јавноста е еден спор механизам, таа преферира статус-кво пред брзи промени или пред какви било промени, таа е многу конзервативна, тешко се придвижува, тоа е како танкер на море и му треба време за да го направи кругот кога ќе почне еднаш да кружи. Но критичкото мислење, како што видовте, предпоставам и од самото филмче, представува еден начин за тоа кој што доведува до тоа да граѓаните во општеството бидат поактивни. Критичкото мислење се потпира на неколку стандарди. Прво, јасност во размислата. Значи, оние кои што јасно се изразуваат и кои што инсистираат другите да имаат таква слична јасност, тие го остваруваат првиот критичен услов за критичко мислење, тоа е значи да можат да провнат, да видат што стои зад нечија мисла доколку таа не е јасна. Потоа прецизност. Значи може да бидете јасен, но да бидете непрецизен. Прецизноста е исто така едно од алатките, еден од стандардите на критичкото мислење, особено кога таа прецизност комбинирана со јасноста се става во еден даден контекст. Точноста. Пазите, ние често пати, еве и вака и јас кога ги повторував овие работи така, можете да бидете јасен и прецизен, да не бидете точен. Значи, вие можете да давате податоци кои што се нерелевантни, да тие податоци не се погрешни, но при тоа се неточни во контекстот за кој што говорите. Според тоа јасноста, прецизноста и точноста даваат еден неопходен влез во тоа како критички се размислува и како туѓото мислење критички се обсервира. Релевантност. Знаете, ние ќе видите, во книгата се обработени 44 начини за тоа како се манипулира мислењето. Не би рекол јавноста, бидејќи од тие начини произлегува манипулацијата со јавноста. Тие во областа на теоријата на пропагандата се добро обработени. Они навега 44, може да бидат и 48 и 36, просто таква е областа, но се потрудиле да идентификуваат 44 различни ситуации и начини за тоа како може да се манипулира сопственото и туѓото мислење. Сите тие имаат по некоја празнина во однос на овие критериуми за кои разговараме. Длабочина на мислата дава на критичкото мислење, дава една друга перспектива. Значи, можете да бидете јасен и прецизен и точен и релевантен, но може да имате површни мисли. Длабочината на мислата е таа која што во крајна линија го дава вашата точка на гледање, која што ви овозможува да го соопштите тоа што го мислите на начин кој што ќе биде критички обсервиран. H.L. Mencken е еден познат американски новинар од минатиот век, еден конзервативен мислител, чија што позната мисла е кредото на би рекол на критиката на популизмот, а кој што вели дека за секој комплексен проблем постојат едноставни и јасни одговори кои што најчесто неточни. Така што тоа ви го кажува дека доколку во критичкото мислење не ги земете сите овие елементи за кои што говорат овие луѓе кои се бават со таа област, вие ќе имате во суштина ќе имате неточни одговори на поставените прашања. Да разни обуки со моите студенти кога разговараме за јавноста, за манипулациите, за пропагандата и така натаму, јас секогаш преферирам една дефиниција која што има дадено Волтер Липман за тоа што е јавноста.
Мислам дека ќе се чуеме ако зборам овака, бидејќи е многу занимлива. Заради стримингот. Добро, се извинувам. Можеме да седам тогаш. Бидејќи, замислете, дефиницијата е дадена во 1925 година. Тоа е година пред воопшто да се измисли телевизијата. Особено како масовен медиум. И сега ќе ја погледнеме да видите колку е таа дефиниција релевантна. Треба да претпоставиме дека јавноста нема експертски познавање за предметот од својата љубопитност. Значи јавноста е љубопитна, меѓутоа нема експертски познавање. Заправо најчесто има површни и неточни познавања за проблемот на својата љубопитност. Таа е непостојана, споро се буди и брзо се пренасочува. Ако го земете денешното далечинско правување на телевизорите, тоа би отприлика описот на ова што го, знаете, так, менувате програми како што од 1-2 секунди колку што ќе погледнете што има и одите понатаму. Бидејќи делува според принципот на заземање страни. Тоа е исклучително важен аспект на јавноста. Јавноста сака да заземе страна. Таа неќе да биде неутрална. Го персонализира секој искуство. Значи, таа сака настаните кои што ги гледа, кои што ги прима, кои што ги анализира, сака да ги персонализира. Да бе, на тетка ми тоа и се случи. Исто она ми кажуваше, братучет ми беше таму и чекаше 2 сати. Сака да ги персонализира настаните. И станува заинтересирана само кога настаните се мелодраматизираат во вид на конфликт. Значи, јавноста сака конфликт, колеги. Зашто сака конфликт? Затоа што сака да има херои и губитници. Сака да има црно и бело. Затоа во холивудските филмови сите херои се во бело облечени како Гандалф и сите вилијанс, овие кажете ги злочести момчиња се во црно облечени како што ја знам Бетмен или овој другиот како беше Џокер. Џокер е шарено облечен до душа. Дури кога играат со тие символи, тоа го прават на еден веш начин. Значи, погледнете сега јавноста како делува. Спора е, сака да заземе страни. Сака одма да каже, види бе, он сака да се ожени со оваа, али мајка му не му дава. Таа трудна од 3-ти месец од комшијата. Сака да го персонализира искуството, да заземе страни. Веднаш да знае кој е прав, кој е крив. И тогаш е непостојана. Значи има малку време за тоа да го размислува. Ќе се појави на сред третиот чин. Вие нешто сега сме објаснувале, сега некој ќе влезе, ќе седне овдека и одма сака све да му е јасно. Нема нерви, ќе си замине пред да се спушти завесата. Останува толку долго колку што е потребно да реши кој е херојот, а кој е грешникот од целата приказка. Гледате како јавноста е една суштина еден мелодраматичен конгломерат, кој што кога овие работи ги знаете и кога професионални да кажам пропагандисти, манипулатори ги користат, постои релативно лесен начин како таквата јавност да се манипулира. Според тоа, вели Волтер Липман, јавноста не е некаков статичен производ. Јавноста е во суштина процес, кој што постојано се движи, тоа е една динамична категорија во која едните кои што учествуваат на едната страна во претходниот настан, се веќе на другата страна во следниот настан и во следната позиција, доколку се следат развојот на тие настани. Во една прилика се публика, во другата прилика се веќе актери на настаните, и со нив во принцип многу е лесно да се манипулира доколку ги знаете начините како се манипулира. Кога ќе ја прочитате оваа книжичка, се надевам од вас имате време, бидејќи не е нешто голема и така натаму, е прилично е таксативно да кажам развиена. Ќе видите разни начини и методи на кои што се прават тие манипулации, од кои што односно бидејќи авторите говорат за критичкото мислење, разни начини на кои што критичкото мислење се претвара во некритичко мислење. Ја ќе се осврнам само на неколку, мислам, нема никаква смисла да одиме во детали околу целото тоа, но ќе се осврнам само на неколку последици од тоа кои што мислам дека кога ќе го искомбинирате некритичкото мислење со ова што ни се случува, лесно ќе ги идентификувате начините на кои што се вршат тие манипулации. Обично на нашите курсиви кога правиме, ние негде околу 20 модели за пропагандистичко мислење разработуваме и кога ќе влезете во секој од тој начин како се прави така натаму, ќе видите дека се многу моќни. Зошто се моќни? Гледайте, во принцип постои спој помеѓу масовните медиуми и политиката. Ни едните, ни другите не сакаат критичко мислење. Бидејќи сакаат и ценат едноставност. Кога разговараме за политиката, ние во принцип политичарите ги делиме на оние што множат и што делат. Оние што множат се тие кои што публиката ја максимизираат. Да речеме, Васил Топурковски.
Никој баш точно од таа публика во просекот не го разбира што збори, ама сика да видиме паметно збореше човек, добро каже за оваа работа. Политичари што делат? Типичен пример, Фрчковски. Значи, он ќе излезе на председателски дуел со Ѓорѓи Иванов, додека Ѓорѓи Иванов на прашањето што ќе правите со проблемот за името, дава одговор кој што множи. Вика, знаете, ние ќе се грижиме македонските интереси, идентитетот да го заживеме. Фрчковски влегува, ние на 16 јуни ќе отидеме у Грција, они ќе дојдат после на 20 тука, ќе им понудиме 3 точки, 5 точки. Доволно. Тоа во принцип ја става публиката во напор да почне да мисли. Публиката не сака да мисли. Публиката, како што видовте од претходната видео, сака да дојде, да упадне у трети чин, да види што е како е, одма да и биде јасно кој е крив, кој е, да има конфликт, да се стави на страна на послабиот и да го смени каналот. Во таа смисла, денешниот спој помеѓу политиката и медиумите е многу потентен во осуда на критичкото мислење. Критичкото мислење апелира на рациото. Политиката и медиумите апелираат на емотивноста. И тоа е изванреден терен за манипулација, колеги. Особено кога ќе дојдете во ситуација да манипулирате со најбазичната емотивна позиција, тоа е стравот. Знаете, луѓето во принцип се конзервативни како јавност, затоа што сакаат да си ја заштитат својата позиција општествена. Не сакаат на било кој начин да биде доведен во прашање опстанокот, позицијата, односите, примањата и така натаму. Реагираат со негативност на тоа некој да ги турка, да ги турка во правец, што ќе значи известно дебалансирање во нивната позиција. Второ, многу важно, колеги, перцепцијата стана поважна од фактите. Гледате, кога живеете во општество кое што перцепцијата е поважна од фактите, тогаш доаѓате до заклучок дека перцепцијата се формира без разлика на фактите. Во денешно модерно време перцепциите, ви кажувам директно, се формираат со пари. Дајте ми буџет од 2 милиони евра, еве Сорос, пошто располага со милиони ги дава на ова предавнициве, дајте ми влада едно 2 милиони евра, кажете ми кој сакате од целава да стане председател на Македонија. Јас се разбира, ја терам до апсурд тезата. Појче пари. Оти овие други веќе да појчете затоа. Сакам да ви кажам, колеги, политичарите научија дека можат да владеат низ владење со перцепциите. За перцепциите постојат експерти како се создаваат перцепции. Сакате да имате перцепција во општеството дека се борите со криминалот, нема проблем. Ќе направите кампања за која премиерот ќе одбие дури да каже колку чини кампањата, и вие ќе видите на следното истражување дека се дигнал, да кажам, за некој процент делот од јавност кој мисли дека да, власта е, видиш, се бори со криминалот. Без разлика што се случува во реалноста. Политиката кога стана практично, она од секогаш била, политиката е комуникација со јавноста. Меѓутоа, она во последните, да кажам, децении, особено со пролиферацијата на масовните медиуми, особено со едно високо динамизирање и како да кажем, дигитализирање на целиот тој процес на комуникација со јавноста, стана практично роб на експертите за односи со јавност. Денеска спин докторите се поважни од самите политичари. Денеска спин докторите се на повисока цена отколку некој кој што се бави со идеологијата у партијата. Вие ќе видите, меѓу другото, затоа што во пост-идеолошко време во кое што живееме, или бар така го третираат, ќе видиме дали нема да се вратиме наскоро во идеолошки времења. Знаете како, денеска многу е поважно како изгледа. Денеска се водат многу поголеми дебати за фустанот на сопругата на Обама за време на кампањата, да бил жолта боја или црвена боја, отколку баш за неговото залагање за данокот. Така што, кога политичарите ќе станат робови на односите со јавноци и експертите на спинување, веќе критичкото мислење се става на резервна шина. Бидејќи, како што рековме, манипулацијата со јавноста бара да го умртви критичкото мислење. Во пропагандата, колку што време се обрнува на тоа што ќе се каже, уште повеќе време се обрнува на тоа што нема да се каже. И добрите пропаганди секогаш биле повеќе сконцентрирани на тоа што да се премолчи и како да се сокрие, отколку што точно ќе се каже. Кога имате таква ситуација, а за тоа постојат експерти кои тоа го работат, можете замислите што се случува со критичкото мислење. Како резултат на тоа, политичарите стануваат поважни од институциите. Особено од институциите на представничката демократија.
Ево ова што нам ни се случува денеска, да практично главната институција на представничката демократија, собранието, е тотално неважно во нашиот демократски модел или во нашиот недемократски модел, ви го кажува зашто разговараме. Значи, како да ви кажам, моделот недемократски и јавноста почнува да се формулира на начин кој што сака авторитарен лидер. Гледате, лидерот секогаш во теоријата за комуникациите и во теоријата за јавноста секогаш означува безбедност, означува сигурност. Тој е тој кој што символизира дека сме единствени. Штом сме единствени, сме силни. Ако тој лидер успее да ги отслика некаков просек на тоа каков е просекот на јавноста, тој станува многу цврста точка на владење. И тогаш представничката демократија, институциите, а тоа се институциите кај што се поставуваат прашања, каде што во суштина треба да дојде критичкото мислење до израз, стануваат непотребни. Тоа е една од главните карактеристики, by the way, на популизмот. Популизмот не ги руши институциите, ги прави ирелевантни. Тој ги пушта да постојат, они ќе наполнат некаков парламент таму со нешто, тој ќе стане гласачка машинерија, а цело време ќе биде важно што говори лидерот и кликата околу лидерот. Во таква ситуација, знаете како доаѓаме, кога нема критичко мислење, тогаш искреноста и простодушноста е поважна од квалифицираноста. Ова има 25 години, апсолутно никакво животно искуство, можда нема ни факултетска диплома, али е искрен. Знаете, добро, фиња, виде како ви рече, многу, значи, ме дирна до срце колку беше искрен. Тоа што нема поима од ресорот кој го раководи. Тоа што гледате, тоа потоа го гледате на секој начин во општеството, до телевизиски дебати кои до душе кај нас ги нема, но кога би ги имало ќе видите дека одеднаш станува поважно како ќе настапите отколку што говорите кога настапувате. За оние што се бават со комуникациите, сите знаат дека во принцип одамна е докажано дека негде околу 65% публиката памти од тоа какви биле гестикулациите на говорникот, кој став го имал, која позиција држал. 30% памтат од тоа какво бил тоналитетот на говорот. Значи, во принцип да сте вие просечна публика, кога би ве прашале за 7 дена, што забореш оној Јордановски, вие вашето мислење ќе го темелите врз тоа колку сум се движел, со кој тоналитет сум зборел, само 5 до 18 памтат луѓето тоа што уствари е зборено. Ако го земете да речеме Груевски да го гледате, кој е практично политички лидер без харизма, ќе видите дека он ги помина школите на пиарот. Не знам дали забележувате, Груевски секојаш знае што прави со раците. Па тоа малку и го гледам, го се шегуваат со него поминува. Знае што прави со раците, знае да манипулира со раците. Ако гледате Бранко Црвенковски почнува интервју вака, за после 20 минути да е вака устолчето. Груевски, забележете го, бидејќи тоа сме го анализирали, никогаш не се подпира на столчето. Едно од правилата е секогаш да имате тупаница меѓу вас и подпирката. Сега, зашто? Затоа што тоа возможува друга работа на диафрагмата. Јас сум дебел, па седам на ниско, па губам воздух. Затоа преферирам во телевизиски студија која се тврди столчиња високи. Сакам да ви кажам, сето тоа се учи. Има експерти кои што тоа го предаваат, има експерти кои ги вежбаат. Која ќе видите многу од овие наши политичари што се денеска на сцена се многу добро навежбани. Јас знам меѓу другото некои од нас знаат кои ги вежбаат и тоа се експерти на вистина. Меѓутоа сакам да ви кажам, значи тоа е работа која што се учи. Затоа ви викам, дајте ми 2 милиони ќе направиме некој председател дека. Видите, на крајот од краиштата 5 до 8% е важно за тоа што ќе го зборите. Па и да го зборите погрешно, ќе се потрудиме со начинот на кој настапувате, со тоналитетот на гласот, да ги покриеме аргументите кои што сте ги кажале. Гледате, сето тоа води до суштинската карактеристика на манипулацијата и на пропагандата, тоа е медиумот да мобилизира, а не да информира. Медиумот се користи за хомогенизација на ставовите. И тоа во денешната модерна политика, во денешните модерни комуникации исклучително многу се користи. Затоа постојат многу техники, затоа постојат многу модалитети како се прави. Дел од тие работи се опишани во ова книвче, дел, бидејќи тоа не е центарот, не е фокусот на размислувањето, но ќе можете да ги предпоставите. Видите сега оваа моćна комбинација од техники кои што доведуваат до тоа да просечни политичари со погрешни предпоставки, тези, решени и така натаму прават блескави кариери. Барем за известно време. На крај сето тоа општеството го плаќа, да не се разбереме погрешно. Меѓутоа, де факто може да поминат години и години кога тоа дава ефикасни политички резултати. Конечно, ова е резултатот на сето тоа, колеги.
денешната модерна политика, оваа влада која што имаме денеска особено, има едно водство кое зависи од дневните и неделните анкети што ги прават, а не од вистинските интереси за доброто на земјата. Тоа американците го нарекуваат leadership by polls, not leadership by goals. И ние живееме во такво време во кое што критичкото мислење е многу потиснато, особено во образовните институции. Ние денеска не создаваме млади луѓе кои што имаат апаратура да можат критички да размислуваат, а сето тоа потоа ги прави пасивни членови на граѓанското општество, на јавност и така натаму, со кои лесно се манипулира и кои што кога ќе ви измерите еднаш неделно или кога има потреба дури и почесто од еднаш неделно статистиката на тоа каде се движи јавноста, такви одлуки донесувате во политиката, што барем во нашиот македонски пример се покажува за еден трагичен метод на раковање. Јас ви благодарам и мислам дека се тоа го знаете, но дека можеби разговорот потоа ќе биде уште поинтересен. Благодарам. Благодарам, Сашо. Точно дека најсуштинствената пропаганда во суштина се случува во нашиот образовен систем, каде што вие пропагирате, не ги образувате луѓето, не ги учите најмалку на критичко размислување и аналитичко размислување, така што едно од тие празнини која што се обидуваме да ја пополниме и да го поттикнеме процесот и на медиумска писменост, но и на критичко размислување е преку најразлични, за жал, најчесто неформални, затоа што тешко можете да стигнете денеска до образовните институции, до училиштата и слично, но оваа наша определба за сепак да не застанеме во овој процес, туку да се обидеме да го засилиме, поддржувач и иницијатор е Фондацијата Отворено општество Македонија, која што е и наш партнер и поддржувач во изминатите 10 години, така што би сакала да му дадам сега збор на извршниот директор Владимир Милчин. Повели, Владе. Благодарам, Билјана. Најпрви се разбира честитки за 10 годишнината, а ти сабалево ме подсети кога се видовме на мојот прилично наивен оптимизам, искажам пред нешто помалку од 10 години. Да, стварноста е просто ги побива сите потреби, дури би рекол, на луѓето да бидат оптимистични, значи ни останува да се помириме со фактот дека работата е далеку од завршена и дека допрва не чекаат искушенијата. Јас сакам сега да обратам внимание, тоа се 3 мали, а можеби и не мали примери на тоа што ни се случува. Ќе се надоврзам на ова што Сашо го говореше со враќање на нашиот контекст. Кај се случува денешнава промоција? Во Скопската Стара чаршија, неспорно. На првиот кат на објектот во кој долу е кафетеријата Менада, неоспорно. Во клубот на граѓаните за Европска Македонија, чие постоење и активности се финансирани од Фондацијата Отворено општество Македонија. Прашалник. Според председателот на Независниот совет за радиодифузија, тоа не е Фондација Отворено општество, туку е групација Сорос. Ова спинувано име веќе имплицира известни значења, нели? Од тука е природно дека потоа следи, ова е сосем ново, од вчера. Потоа следи дека таа групација Сорос со милионски суми изразени во долари и евра ги финансира интернет порталите. Затоа нема никаков аргумент, нема никаква бројка. Дури овој зависен председател на независното тело вели дека Советот за радиодифузија направиле една неофицијална анализа, не ми е јасно што е тоа, нели, за разликата на финансиските средства на порталите и на електронските медиуми. И она што е многу важно е уште нешто, а тоа е дека тој како да и подскажува на јавноста дека парите со кои располагаат интернет порталите
всушност се многу помали од парите со кои располагаат телевизиите, се многу поголеми од оние, а од парите со кои располагаат телевизиите, со оглед на тоа која е состојбата со телевизиите, очигледно мисли на телевизиите кои се финансирани со средства од буџетот. Значи, почнувајќи од јавниот сервис, па потоа до Сител, Канал 5 и така натаму и така натаму. Значи, ова е ново. Сега, кој е тој Сорос кој има своја групација во Македонија? Пред неколку дена, а тоа е на 30. октомври, интернет порталот NetPress објави нешто што е старо 2 години. Под наслов канадски медиуми пишуваат Сорос соработува со поранешните тајни комунистички служби во Македонија. Токму сега. Вели вака. За Џорџ Сорос овој пат пишуваат медиумите во Канада и тоа поради неговото финансирање на НВО секторот во Македонија по откриените скандали со финансирањето на радикални исламистички групи на територијата на САД. Овој пат тој се поврзува со поранешни соработници на тајните југословенски служби, ги пренесува реакциите порталот Атлас. Значи, говориме за тоа што е објавено 2011. Digital Journal и Canadian Newswire ја пренесуваат информацијата дека групите финансирани од Џорџ Сорос се обединети против законот за лустрација донесен во 2009 година под притисок на ЕУ. Европското инсистирање денешните државни институции да се прочистат од кадрите на поранешните тајни служби е медиумски осудено од повеќе невладини организации кои се финансирани од Институтот Отворено општество, институтот кој е предводен од господинот Владимир Милчин, за кого исто така постојат докази дека е соработник на поранешните тајни служби, е најголемиот спонзор на НВО секторот во Македонија. Групите финансирани од Сорос се обидуваат да докажат дека законот за лустрација е неуставен и дека наводно ги крши човековите права, бараат негово укинување, како и поништување на одлуките донесени согласно овој закон. Ако се спомнувате, Уставниот суд всушност тоа го направи. На ваков начин злосторниците кои некогаш уништувале или одземале туѓи животи, денес наидуваат на огромна поддршка токму од Џорџ Сорос. И сега доаѓа би рекол, тоа е веќе на ниво на стрип. После финансирањето на муслиманското братство на територијата на САД, после финансирањето на наркоманската парада наречена Окупирај го Волл Стрит, после корумпирањето на службеници во Британската кралска банка, под покровителското крило на Сорос се наоѓаат и поранешни комунистички злосторници од Македонија, како и нивни поддржувачи. Светот сега знае малку повеќе и за Сорос и за оние кои ги финансира, пишува Атлас, како автор е подпишан NetPress, а всушност се работи за Комитет за демократизација на Република Македонија, со седиште во Канада. Мислам дека повеќето од вас знаат дека се работи за Јордан Петровски, мислечини или така. Значи, ова е исто една од техниките. Да ги измешате временски работите. И нешто што се случило пред известен број години, да се појави сега како актуелна, како новост, односно како некакво откритие, како некаков доказ. И последниот мој прилог кон ова е насловен "Независните под наводници станаа партиски функционери на СДСМ", тој исто така нов од вчера. Многу интересно дека ова е еден пример како спинот користи спин. Значи, пред неколку дена имавме ситуација во која Саше Политико напиша дека јас сум контролирал мрежа од 100 невладини организации, односно 20 медиуми. Морам признам дека се изненадив, пробав да направам некој рекапитулар, никако не стигнував до овие бројки, ама можеби јас сум несовршен. И сега имате ситуација во која Курир, порталот, вели со ова се покажа како точни тврдењата на Саша Ивановски Политико, кој пред некој ден во својата колумна го обвини Владимир Милчин од Фондацијата Сорос дека контролира мрежа од над 100 невладини организации и околу 20 портали и медиуми.
Очигледно, заклучува сега Курир, дека оваа мрежа од невладини организации СДСМ ја користи за партизирање на невладиниот сектор и регрутирање на своји кадри кои по потреба се независни експерти, а веќе следниот ден стануваат партиски функционери на СДСМ. Еден од спиновите овде во последната реченица се состои во тоа колку што јас знам. Членови на Советот на СДСМ не мора да бидат воопшто членови на партија, може да бидат тотално луѓе од надвор и далеку се од какви да е функционери. Но, она што ми се чини интересно за индикативно за моментот во кој ние денес се наоѓаме, се состои во тоа дека е запрепастувачка леснотијата со која левите и десните може да се најдат, да споделат спин, да практично да се подхрануваат едните со другите, обидувајќи се да ги замолчат оние кои мислат критички. Сега се враќам на она на што укажа Сашо Ордановски. Колку е битно и истовремено колку е тешко да се брани критичкото мислење и да се брани она што јас би го нарекол автономија на индивидуата. Од проста причина што кај нас се многу изразени тенденциите, индивидуите да се или да се принудат да застанат во строј, да се постројат, или потполно да замолчат и да се повлечат комплетно на маргините на општеството. Да кренат раце од искажување било какви ставови за било што е важно. Значи, да, одење во планина, ама без пушка. Одете во планина, садете дрва, чувајте овци, кози и така натаму, ама замолчете. Ја мислам дека она што овде сите го споделуваме е тоа дека нема да замолчиме. Се дури гласот не држи. И затоа сметавме дека овој прирачник заслужува внимание. Ова е просто нешто што сите оние кои, би рекол, се изложени на тоа труење, постојано труење, треба да го носат. Може би следното издание ќе треба да го направиме во уште поджепен формат, зашто тоа е нешто што ќе не биде неопходно. Јас сум сигурен дека и во следните потфати, во одбрана на ова нема да замолчиме, НВО Инфоцентарот ќе игра важна улога и во тоа име им посакувам продуктивност, креативност и упорност. Благодарам. Сашо. Една реченица заборев. Преводот е одличен и јазичната лектура и воопшто се навистина одлично направени. Јас од пред некоја година со задоволство ги читам преводите од англиски на Гордана Стошич, што доја Орвел изданието, веќе видите се работи за многу суптилни конструкции кои што навистина треба перфектно да се знае и македонската и англиската конструкција за да можат вака добро да бидат преведени. Јас за тоа им благодарам на тие што за тоа се погрижат. Ема е тука, Гордана не е тука со нас, ама ќе ги пренесеме пофалбите. Јас сега мислам дека имаме време пред да наздравиме, ако ништо друго, и да разговараме за нашите следни потфати и упорноста во однос на борбата за слобода, слободно изразување и критичко мислење. Дали некој од вас сака да сподели примери од она што нам ни се случува тука, коментари, забелешки? Слободно можете сега да... Вашите 5 минути се. Повелете. Мислам дека нема. Добро, ова иницијално и беше замислено како промоција, но и комбинација на евентуална дискусија доколку има заинтересирани. Ако не ми останува само да им се заблагодарам на Сашо Ордановски, на Владимир Милчин, да им се заблагодарам на сите кои што сте денеска тука, сите оние со кои што во изминативе 10 години соработувавме, градевме партнерства, кои што остануваме и понатаму. Јас нема да редам листата, бидејќи огромна е, сигурно некого ќе заборавиме, и останува само да
ви кажам да се надевам дека ќе останеме сите заедно во што е можно поголем број упорни во борбата за слобода и за демократија и во некој нареден јубилеј ваш или наш дека ќе имаме малку повеќе повод за оптимизам и вистинско наздравување. Благодарам.